Radiovizija vi go predstavuva Noćen Ekspres na kanal 77. Сметам дека, мислам дека не треба да ги користиме поимите добар или лош. Не е дека светот станува полош, светот се менува. Институциите што преживеале 5000, 2000, па дури 10000 години, сега се нападнати и најголем дел од нив нема да преживеат. Имаме многу млади институции како државата. Државата е изум од пред 200 години. Државната нација е нов изум. А имаме и стари институции, како семејството. И државата, и семејството нема да преживеат. Институциите што сме ги изградиле не се соодветни за тековните услови. Не може да се справат со технолошкиот развој и со зголемувањето во очекуваниот животен век. Например, земете го бракот. Кога луѓето стапувале во брак пред 100 години, тие се венчавале за 20-30 години, бидејќи очекуваниот животен век бил 50 години. Денес, кога стапувате во брак, подпишувате договор со 60, 70, 80 години со вашата сопруга. Очекуваниот животен век има големо влијание. Фактот дека сите може да прават се што. Сите може да бидат издавачи, новинари, филмаџии. Технологијата им дава моќ на луѓето. Веќе нема потреба од институциите, од чувари. Тоа се луѓе кои одлучуваат за вас. Што ќе читате, што ќе гледате. И веќе нема потреба од критериуми. Не е важно што вие ќе создадете. Колку е тоа невредно, колку и да е тоа ѓубре, секогаш ќе најдете 200 луѓе што ќе го гледаат, што ќе го читаат. И тие 200 се доволни. Ние сме во доба на нарцизам, каде обштествата, културите, институциите се распаднати и се заменети со автоматизирани индивидуи кои не сакаат да живеат во реалност и избираат да живеат во фантазија. Тоа е мощна ментално болна доба од една страна, но друга страна е сосема вообичаено за транзицијското време. Затоа користењето на поимите добро или лошо не е точно. Ние само се движиме кон друга ера, друг период и се уште немаме изградена алтернативни институции. Што ќе го замени бракот? Што ќе го замени семејството, што ќе ја замени државата, што соседството, мајката, таткото, родителите. Сите овие институции изумираат и треба да бидат заменети. Ние сме во процес на градење алтернативи, експериментирање, правење грешки, неуспеси, насилство, агресија. Сето тоа се симптоми на транзицијата. Политичарите веќе минаа низ транзицијата, веројатно и пред сите нас. Тие решија да не го представуваат народот, тука интересот на добро дефинирани елити. Економски, главно финансиски елити. Тука имате усогласување на политичарите со мощни богати луѓе и институциите што овие богати луѓе ги контролираат. Политичарите се мощни аутистични. Крајно субјективни во денешниот свет. Тие работат во фантастична алтернативна реалност со богати луѓе, институции на богати луѓе со цел да го зачуваат интересот на богатите луѓе и интересот на овие институции. Тие се целосно отргнати од нацијата, од народот. Оно што ќе се случи, според мене, е дека народот, обичниот граѓанин, ќе измисли алтернатива за политиката. Како што измислуваат алтернатива за бракот, за семејството, за банкарството, за библиотеките и за филмовите, за се. Ке има алтернатива и за политиката. Каква ќе биде таа алтернатива, никој не знае. Може би државите нации ќе се распаднат, разделат. Луѓето ќе почнат да живеат во села, во мали заедници. Може би, спротивно, ќе има супрадржави, огромни држави, како Европската Унија, како Русија. Не знаеме како ќе биде решението. Но јасно е дека политиката, каква што имаме денес, нема да продолжи. Јасно е дека се движиме кон популистичка револуција, слична на француската, на руската,
сметам дека се движиме кон период на огромен социјален пресврт и насилство против политичарите. Парите што ги интересираат богатите луѓе, институциите што ги контролираат. Ноќен експрес на канал 77.